Përshëndetje dhe mirë se erdhët në program. Zyrtarët e lartë të shtetit, kryeministri Zaev, por dhe ministrat të tjerë janë në Bruxelles, ku janë takuar me zyrtarët më të lartë të Bashkimit Evropian, dhe nga ku vinë mesazhe se vendi do duhet të vijojë rrugtimin e tij evropian. Këto takime vinë pas deklaratave se procesi integrues i Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë mund edhe të ndahet me çka pati edhe reagime të mëdha. Por pavarësisht këtij momenti, përshtypja është se Bashkimi Evropian, edhe pse mban në agendë Ballkanin Perëndimor, fokusin mbase nuk e ka aq të fortë si më parë. Komentet nga Shkupi janë se nga Brukseli vijnë deklarata të reja, por mesazhet janë të vjetra, që sugjeron se mund të ketë zgjatje të tjera të rrugës integruese. Pandemia gjithashtu mund të ketë ndikuar në këtë moment, por tashmë shtrohen edhe dilemat se a duhet folur hapur se ka ardhur koha që ndoshta do duhet të ketë një perspektiv tjetër europiane, ku integrimi i plot si i till mund mbase edhe mos të realizohet për një kohë më të gjatë. Për këto dhe çështje të tjera do të flasim sot me të ftuarit tan, ku të ftuar do të jenë Malin Karistevska Jordanova, eksperte për çështje europiane. Ajo është njohësi e mirë e gjithë procedurave dhe hapave të integrimit, hapave të vjetër dhe atyre të re që u vendosen. Do të kemi edhe Petar Arsovskin, i cili prej vitesh ndjek gjithë dinamikën politike brenda Bashkimit Evropian. Por do të fillojmë emisionin me një lidhje direkt nga Brukseli. Dhe atje do të kemi kolegen Gjeracina Tuhina, gjithashtu njohë se mirë e gjithë ritmeve të institucioneve europiane. Gjeracina, përshëndetje dhe faleminderit për këtë lidhje nga Brukseli. Përshëndetje në zemër, është kënaqësi. Është kënaqësi gjithashtu gjithmonë të të kemi në program, dhe dua ta filloj me një herë që lidhet pak edhe me hapjen e programit që bëra pak më herët. A mund të thuaj se ka një ftohje të Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor? Nga Shkupi kështu vijnë përshtypjet. Po tani të flitet konkretisht për ftohje, ndoshta dhe nuk është ndonjë term adekuat, marë parasysh se me gjitha të Ballkani Perëndimor rrethohet me Bashkimin Evropian, dhe se cili jo stabilitet në rajon mund të reflektohet edhe në Evropë. Ftohje në kuptim të kujdesit dhe apo brengës që mund të aketë Bashkimi Evropian ndaj Ballkanit Perëndimor, ndoshta edhe nuk ka, por gjithsesi ka ftohje në kuptim të planeve dhe me mendimeve se si të shkohet tutje me rajonin, dhe se tema e zgjerimit tani në kuadër të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian nuk është edhe aqë popularizuar, marë parasysh situatat politike të brendshme në shumë shtete anëtare, shtimin e forcave të djathta në këto shtete anëtare, sa i përket temës jo popullore, si që është pranimi i Ballkanit në familje, mirë po, mbi të gjitha, marë parasysh faktin se Bashkimi Evropian si i till nuk ka përmbushur premtime të dhëna ndaj shumë shteteve të rajonit, e para së gjithash përgjegjësia më e madhe i takon asaj se sa ka obligim BE-ja, institucionet evropiane ndaj Maqedonisë së Veriut. Ja, zyrtarët më të lartë të shtetit të Maqedonisë së Veriut në krye me kryeministrin Zaev u takuan me krerët më të lartë evropian. Komenti është që okay, kishte deklarata të reja, Ballkani Perëndimor mbetet në agendën e Bashkimit Evropian, megjithatë mesazhet janë të vjetra disi. Nuk ka një shtysë të re, nuk ka një moment të ri që të jepet ai impulsi i avancimit të integrimit. A pajtoheni me këto vlerësime? Patjetër, patjetër. Nëse kemi parasysh kohëve të fundit narracionin që e udhëheqin zyrtarët evropian përfaqësues të institucioneve këtu, keni parasysh se më shumë kur të flasim për ndihmën ndaj rajonit, më shumë i referohen ndihmave financiare se sa ndonjë impulsit politik. Kjo krejt e dëshmon se sa e pafuqishme është roli apo pesha që ka BE-ja sot në Ballkanin Perëndimor, jo për shkak të institucioneve me seli në Bruxelles, sepse përmende se liderët politik nga Shkupi zyrtar janë këtu, aty kanë marrë përkraje të plotë dhe përnisin e negociatave të antarësimit. Mirë po kemi të bëjmë me 27 shtete antare të cilat e përcaktojnë politikën e institucioneve. Ka shumë raste të ndryshme në gjatë viteve të fundit ku institucionet e kanë thënë një gjë, mirë po nuk ka mundur të ndodhë për shkak të politikave të brendshme të shteteve antare. Ta nisim ta zëm me çështjen e vizave për Kosovën, me vitet të tëra e shtën Kosovës krye demarkacionin dhe me njerë do i marrësh vizat, dhe me vitet të tëra qytetarët e Kosovës mbesin
qytetarët më të izoluar në rajon. E njëjta dhe rast më eklatant është Maqedonia e Veriut, kur për 10 vite i është thënë Maqedonisë së Veriut ndroje emrin apo zgjidhe kontestin me Greqinë dhe do të hapën rrugët për integrime evropiane. Maqedonia i bëri të gjitha, përfshirë edhe ndryshimin e emrit dhe identitetit shtetëror që e ka, dhe ja që njëherë ishte peng i situatës politike apo disponimit në Francë, përkatësisht presidentit Emmanuel Macron, që atë botë ishte në periudhë të zgjidhjeve rajonale atje, tani ka problem me Bullgarinë, kontestit bilateral dhe ironikisht procesi, avancimi Maqedonisë tani mbetet thjeshtësohet në atë se kush ka qenë Goce Delcev, të jem edhe ironike në këtë aspekt. Vitin tjetër Franca hynë në zgjedhje prezidenciale, nuk dihet se si do të veproj, edhe nëse të i kalohet problemi me Bulgari, nuk dihet se si do të veproj Franca në këtë rast, kështu që gjithçka është peng i momentumit politik në shtete anëtare. Ajo që kanë dëgjuar, bëj një ndërhyrje Gjeragjina Tuhina, sepse përveç kësaj që ju e thatë, kishte edhe deklarata të ndryshme nga zyrtarë të lartë se do të ndahet edhe rrugtimi drejt BE-s i Maqedonisë së Veriut me Shqipërinë. Si e komentoni këtë aspekt, sepse nga Brukseli tani erdhën deklarimet të tjera se jo, ndoshta ose u tha se nuk do të ketë një ndarje të dy vendeve, ose nuk do ketë ndarje të rrugës të dy vendeve. Edhe këto deklarata kaq të ndara, a shtojnë konfuzitetin? Pa tjetër se shtojnë, sepse çështja e ndarjes apo decoupling, si quhet këtu, ishte aktuale edhe dy vite më parë kur Franca i blokoi të gjitha. Mirë po atëherë ndarja i referohej ndarjes që Maqedonia të ecë tutje, ndërsa Shqipëria të ngelet. Në atë rast, ndoshta edhe do të kishte vend për interpretime dhe ndonjë mundësi. Mirë po që Shqipëria të lëviz tutje e Maqedonia të ngelë aty ku është gati e palogjikshme, gati se e pa mundur, shtetet e rëndësishme të bashkimit evropian nuk do të lejojnë këtë, para së gjithash për shkak faktit se ka një obligim moral ndaj Maqedonisë së Veriut, se është bërë shumë e pa drejtë në kuptim të hapjes së negociatave të antarësimit. E dyta është se Shqipëria ndoshta edhe për shkak të Maqedonisë erdhi ku erdhi, sa i përket mundësisë që edhe ajo t'i hap negociatat të antarësimit. Ndërsa e treta është ajo që është shumë e qartë këtu në Bruksel. Është shumë e vështirë të ecësh vetëm sesa të ecësh kur je pjesë e karavanit. Ka raste në historikun e viteve të fundit kur shkëputja nga grupi ka lënë pasoja serioze. Njëjtë ka qenë edhe me Kosovën. Ishte në grup me Ukrainën dhe me Gjorgjinë, ato e cëntutje Kosova mbeti. Në rastin e Maqedonisë nuk ka gjasë që shtetet antare e para së gjithash Gjermania, e cila edhe sot ministri shtetëror Michael Roth vazhdoi të insistoj se ka bëje obligim ndaj Maqedonisë së Veriut ndaj Shqipërisë, por është një shtet i cili është kategorik sa i përket mos lejimit që të ndahen. Andaj, në rrjedhimisht, më shumë ka gjasë që tani në qershor mos të hapen negociatat e antarësimit për asnjërin shtet, se sa që të lejohet Shqipëria e Maqedonia të ngelet për vjesht e ndoshta edhe për 10 orë. Dhe këtu në logjikë të kësaj që ju thoni, Gjeracin, a mendon se ka ardhur koha të mendohet për një mënyrë tjetër të integrimit të vendit ballkanik, të vendeve ballkanike drejt Bashkimit Evropian? Edhe unë kur e them këtë fjalë, ndoshta nuk është e qartë sa ç'duhet, por ideja është që të fillojnë disa procese mbase dhe integrimi si i tillë, si i plot të shtyhet më vonë. Sepse zërat këtu dhe euroskepticizmi që është në rritje thonë se edhe kjo është e padurushme që të ketë një zgjatje të vazhdueshme të integrimit, të procesit të integrimit. Po, në momentin kur ne jemi duke diskutu, ka vite të tëra të cilën se këtë njëjtën e mendojnë disa shtete antare të Bashkimit Evropian, kam parasysh këtu para së gjithash procesin e Berlinit. Është një lloj zaventësimi i integrimit, i antarësimit të shteteve të rajonit në Bashkimin Evropian. E dyta është, zyrtarët evropian janë plot fjalë sa i përket perspektivës evropiane, mirë po realisht edhe po të ketë vullnet politik, asnjë shtet nuk mund të hyjë në BE së paku për një dekadë. Madje as Malizi dhe Serbia që konsiderohen lidere në këtë proces. Dikur, për Maqedoninë është menduar se në momentin kur do i hap negociatat, madje do i te i kaloj këto dy shtete, por kjo ishte edhe para kohës së Gruevskit. Marë parasysh sa ka mos disponim që të zhvillohet Bashkimi Evropian, që të zgjerohet tutje,
po, mendohen ndoshta edhe alternativa, askush nuk e thot këtë publikisht, mirë po, diçka në lloj të procesit të Berlinit, apo diçka që e kanë shtetet e ish blokut sovjetik që quhet partneritet, mirë po në rastin e Ballkanit ndonjë partneritet e avancuar, mbas edhe do nisë të del në sipërfaqe, mirë po në momentin kur dikush të ketë guxim të thotë se zgjerimi ka përfunduar, edhe nëse vështirë se dikush do e thotë këtë publikisht, sepse deshtëm ne apo jo, perspektiva evropiane ka dëshmuar të jetë incentiva kryesore për procesin reformues në shtetet e rajonit. Mirë po tani me mos mbajtjen e premtimeve nga ana e Bashkimit Evropian, kjo i hyn në shërbim edhe atyre forcave të djathta apo forcave ekstreme në rajon, të cilët mund ta shfrytëzojnë dhe ta keq përdorin mos mbajtjen e premtimeve për të mos ndërmarrë reforma në vend. Andaj është kjo një lloj thik me dy tehe, do të vazhdohet të jepet karrot terminologjia vizionit të antarësimit, perspektivës së integrimit evropian. Mirë po realisht, çka do të ndodhë në një të ardhme të afërt, kam fjalën për disa vjetet e ardhshme, është, hajde të themi, një loj i procesit të negociatave të antarësimit, hapjes apo mbylljes së kapitujve në kuadër të këtyre negociatave, por jo edhe një perspektivë kredibile se antarësimi vërtet do të ndodhë, së paku jo në këtë vjetë vjeqar. Dhe krejtë në fund, Gjeracina, duat të të pysë për pandemin, se si ka ndikuar gjithë kjo situatë, edhe në raportet e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, por edhe me atë vaksino-diplomacin që quhet, ku disi në këto vendet e Ballkanit po vinë ja edhe vaksina nga vendet të tjera, shumica e qytetarëve janë vaksinuar edhe me vaksina që nuk janë, si me thënë, të prodhuara në vendet perëndimore, e di që, për shembull, nuk janë të miratuara këto vaksina nga EMA. Si ndikon gjithë kjo atmosferë në këtë kontekst? Po në momentin kur ishte gati se i rënuar plotësisht kredibiliteti i Bashkimit Evropian në shtetet e Ballkanit Perëndimor, erdhi Covidi dhe kjo ndihmoi disi që të dëshmohet se pavarësisht dobësisë politike që ka bloku në rajon për momentin, megjithatë është donatori kryesor financiar. Megjithatë 3.3 miliardë euro u dhanë që nga viti i kaluar për ndihmë shteteve të rajonit për luftën kundër pandemisë. 70 milion u ndanë vetëm për blerjen e vaksinave. Në një periudhë kishte para, por nuk kishte vaksina, sepse ekzistonte ajo që quhej nacionalizmi i vaksinave këtu, sepse Bashkimi Evropian, shtetet anëtare ishin totalisht në debakël sa i përket fushatës së vaksinimit. Po tani me furnizimin adekuat të vaksinave dhe marrjes hov të kësaj fushate, po tregohet edhe gjeneroziteti i Bashkimit Evropian. Nisi të vijë një kontingjent i paguar nga fondet evropiane, mirë po tani edhe shtetet individuale në momentin kur kanë surplus, mund edhe të shesin vaksinat e tyre ndaj shteteve të Ballkanit Perëndimor. Në këtë aspekt, po, BE-ja sa i përket financave do jetë gjithmonë aty për Ballkanin Perëndimor. Mirë po për momentin nuk bën të kërkohet diçka më shumë. E diçka më shumë është ai obligimi politik, përkushtimi politik dhe për kushtimin ndaj premtimeve të dhëna që nga viti 2000. Mos të harojmë se Maqedonia është shteti i parë i cili ka nënshkruar më sa anë, madje edhe para Kroacisë, e Kroacia sot e shënon 8 vjetorin, tani e shënon 8 vjetorin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Po shihet se sa po zbehet, se sa ka gjithnjë më pak disponim për integrim adekuat, mirë po kur jemi të financat, kur jemi të krizat financiare, aty Bashkimi Evropian do jetë gjithmonë për të ndihmuar shtetet e Ballkanit Perëndimor. Gjeri Gjeracina Tuhina, të falemderit shumë për gjithë këtë atmosferë dhe për gjithë këtë pasqyrë që na solle nga Brukseli. Sigurisht që edhe në raste të tjera do të jemi bashkë. Të falemderit edhe një herë. Këtu pra, të dashur teleshikues, do të bëjmë shkëputjen e parë dhe do të rikthehemi më një herë në studio me të ftuarit të tjerë. Na ndiqni. Jemi rikthyer në program dhe tashmë në studio është zonja Malinka Ristevska-Jordanova, një nga ekspertet e njohura të vendit për çështjet evropiane, e cila njeh gjithë regulativat, procedurat
e hapave se si do të duhej një vend të integrohet, ajo çka ishte dhe ndryshimet që u bën. Kështu që do të flasim me të për çështjet që dëgjuam edhe më herët. Vi blagodaram mnogo što ste delot ova emisija, pa ke počnem odma so jedno prašanje koje na nekoj način se postavlja, može bi i nekako ne direktno, no percepcijata je deka veke se zaladeni procesite za integracija. Da li ova može točno, a da li može ova da se prihvati ova konstatacija? Točno je konstatacijata. Znači, postojano se povturuva jedna samo stilna floskula, perspektivata na Западниот Балкан за членство во ЕУ отворена, но реално се поставуваат се повеќе пречки и повеќе пречки, и тоа беше најочигледно со француската методологија пред две години, која што беше поставена како рампа пред почеток на преговорите на Македонија и Албанија. Така што очигледна една безидејност не е во однос на перспективата. Голема дилема беше тука и уште стои како облак на сите овие односи, поготово и средбите што беа во Брисел, на премиерот Заев и другите министри, дека доаѓаат различни видувања на тоа како треба да се одвиват процесите. Па прво се кажа дека ќе се подели патот на Албанија и на Северна Македонија, сега повторно се вели дека тоа нема да се случи. Како и да е ова какофонија, како ви изгледа во споредба на се што било кажано претходно, бидејќи вие ги следите овие процеси веќе со години? Вообичаено за ЕУ наспроти на оваа какофонија да има стерилни изјави. И кога ќе разгледате повеќето изјави се стерилни, па треба многу внимателно да барате некаков нов сигнал. Значи, Вархеј, оно што го направи со неговата изјава, никој не знае сега точно да каже дали намерно го направи или сгреши, излезе од рамката на која што му е поставена како комесар. Значи, тој требаше да ги повтори оние ставови што веќе ги има комисијата, а тоа е што двете држави ги исполнуваат условите, треба да ги почнат преговорите. Но тој излезе од таа рамка со една подолгорочна проценка дали е можно. Да, можно е и реално е можно. И тоа предизвика голема вознемиреност тука. Едноставно, таа изјава, дури и ако била ненамерна, заради неговата позиција беше несоодветна во моментот. Инако, реално, ако гледаме, ака ова на подолг рок издржи вака, тоа реално се поставува како прашање. Дали ќе се одвојат, дали ќе бидат заедно. Значи, тоа е отворено прашање и историски, ако го гледате, пакетите во Европската Унија биле подложни на спојување, на прераспоредување, на раздвојување. Но, вие сте имале ангажман и во Албанија како експерт, секако и тука со години. Еве, да разјасниме и за овој детало технички аспект. Дали двете земји според вас се некако еднакво спремни да ги продолжат, да го продолжат патот заедно? Или од технички аспект може да се подел? Па после ќе го дискутираме и тој политичкиот момент и зошто ова се поставува, што најверојатно нели се знае зошто е. Но од технички аспект, дали двете држави, од тоа што вие знаете, се некако еднакво во овој процес? Двете држави, ниту било кои држави, некога што биле во група, биле еднакви. Mm-hmm. Технички во еден процес. Но мислам дека во овој момент не е техниката најбитна. Значи, во овој момент процесите на проширување стануваат се и се по-политички. И тоа е големиот проблем. Значи, ако само технички се разговара, мислам дури дека и пакет, и не пакет, и поединечно не е проблем. Проблемот е што целата политизација на процесот на преговори практично ја става во риск мериторноста на процесот. Епо, во овој случај, дали е можно или што треба да се случи да има политичка клима во Европа за процесот или за фокусот на Балканот да се смени, фокусот кон Балканот да се смени? Значи, она што им е проблем во Европската Унија, едно е што тие цврсто се држат до принципот на солидарност кон држава членка внатре во Унијата, па ќе забележите како имат различен речник според Бугарија, кон Бугарија, па кон
Македонија, а друго е моментот што навистина немаат идеја што да направат и што прашањето не е само во Бугарија, туку е дека реално нема подготвеност во ЕУ за проширување. И бидејќи реално нема подготвеност, се зборува за некоја иднина кога ќе има подготвеност, а што ќе се случи до тогаш ќе видиме со методологијата со гласовна. Така да за мене тоа е поголемиот проблем. Значи поголемиот проблем е што ние гледаме краткорочно до отворање на преговорите, до следниот јуни, до следниот декември и така натаму и нормално јавноста така и интересот го фокусира, ама ако погледнете подолгорочно, што се случува? Значи, ги почна Црна Гора преговорите 2012 година, сега дори ги отвори сите, Србија 2014, ни оддалеку ги нема отворено, а веќе и на двете се применува новиот кластерски пристап, па додека се прилагодат, кој знае што ќе биде понатамо. Значи, нема нити расположение, нити стратегија Европската Унија во моментот реална, иако има нова стратегија за проширување, како да пристапи кон проширувањето. Реално нема расположение кај клучни држави членки, особено имајќи го предвид она што се случува со новите членки. Значи, вие имате силни процепи внатре сега, ако гледаме во демохристијанската група, која што е една од носечките во Европската Унија, имате вртење кон крајна десница. Тие не знаат што да прават ни со своите партиски членови, кои што веќе се членови и мака мачат да ги контролираат тие процеси. Значи, се одвиваат многу сложени процеси внатре и мислам дека проблемот е и на криза на политиката и идејността внатре во ЕУ, која што има реперкусии на нас. Никој не се осмелува да го постави прашањето или дилемата дали веќе треба да се размислува за план Б. И ова прашање кога ќе се постави не мора да значи или не значи дека овие држави ќе заминат од западниот тек на нивното движење, бидејќи се членки на НАТО и на некој начин тоа веќе е поставено, но сепак некакво друго решение за да нема цело време уште 6 месеци па уште 6 месеци, може би треба да се најде. Е, сега, во контекст на ова, може би ова прашање малце по-политички, дали вреди и тука такво нешто да се разговара, повторно ќе кажам, не да се одлепи идејата или да се одлепи земјата од Европската Унија, но сепак некој друго решение, или сепак ќе се чека, бидејќи се плашат сите да го постават ова прашање, ова дилема? Да, тука од една страна е прашањето на реално дали има друга алтернатива и ниеден политички субјект сега, нити во Македонија, нити во Албанија, нема тоа да ви го каже, дека има друга алтернатива или дека има план Б. Едноставно затоа што на тој начин и интересот на Европската Унија ќе се смали. Значи, притисокот на Европската Унија мора да остане и од таа страна е политички императив за нив да кажат нема друга алтернатива, немаме друг план, ово е само планот и притискаме на вас. Во однос на алтернативата. Па ние 20 години, односно колку се веќе сме во алтернатива во односите со Европската Унија, ние имаме спогодба за стабилизација и асоциација и регионални аранжмани, додуша комплицирани сме, ама ние живееме во таа алтернатива веќе 20 години. И веројатно ќе живееме уште најмалку толку. Работава е што постојано се бараат и се нудат некакви други решенија. Значи, која е сега алтернативата на некакво друго решение? Она од типот на Европска економска област и така натаму. Ние едно така 50 години прво ќе обликуваат таа алтернатива, па после ќе преговараат за таа алтернатива, за на крајот резултатот да биде отприлика тоа што го имаме сега, со спогодбата за стабилизација, асоциација и регионалните договори, а ние во меѓувреме сме си го одзеле времето. Добро, еве, прашањето би можело да биде и подиректно. Дали би можело да има пристап по големи фондови од ова што сега го има, не дека нема, но со тоа да се направи разлика во животот на луѓето, да се направи разлика во инвестициите, да се направи разлика со подобрување на администрацијата, па овој 20 години чекање, да речеме, ако веќе така сугерирате, да биде содржајно, а не само чекање како што било до сега.
не сугерирам, само се обидувам да кажам кои се опциите. Да, добро, сега јас ве цитирам. Значи, таков предлог имаше. Со новата методологија имаше паралелно предлог да се зголемат структурните фондови и, да речеме, Франција како предлагач не беше против тоа. Но тука се појавија многу држави кои што се засегнати од тоа, тоа се главно новите држави членки на ЕУ, бидејќи тогаш би требало да го делат колачот. И повторно, Европска Унија, ваква каква што е, не беше подготвена за да издвои повеќе средства за Западниот Балкан. Да, тоа би можело да биде едно од добрите не алтернативи, туку од добрите, да кажеме, интермедијарни средства за да се помогне, да му се овозможи на регионот побрзо да ја стигна Европската Унија, бидејќи сите истражувања покажуваат дека вака како што е, затворен, не е затворен сам во себе, врзан е со Европската Унија, него туку во овие услови, со тие средства не може да ја стигне Европската Унија. Е сега, ова е може би едно од прашањата кое што треба да се притисне за следната финансиска перспектива. Оваа финансиска перспектива, 7 годишна, е веќе во тек. И тука пробив не е направен. Но би требало да се притиска за следната финансиска перспектива. Ова прашање на некој начин е битно, бидејќи кога ја имавме ситуацијата со президентот Макрон и со промената на методологијата, реакцијата во Западниот Балкан, па и тука беше огромна, нели? Бидејќи имаше промена на начинот како нели ќе се оди напред и на некој начин се отфрли ова идеја на овие структурни фондови. Но сега, кога може би емоциите се спласнати и кога гледаме очигледно реално што ја опишевте, дали политичката класа тука, сите политички субјекти се спремни за вакво нешто да кажат? Да излезат и да излезат конкретни со проекти, а не само декларативно? Знаете што е проблемот тука? Значи, тука има проекти. И има проекти кои што се изработени со помош на Европската Унија. Меѓутоа, сега се поставени работите со средствата така што Европската Унија ве става во ситуација да се надпреварувате за тие средства. Значи, нема предходно определени средства за државите. И вие сте во ситуација на надпревар за тие релативно мали средства. И тука е проблемот што регионот, и покрај тоа што регионалниот совет е тој кој што навистина има улога тука, регионот политички, значи политичките лидери во регионот не истапуваат заеднички со, ова е може би премногу идеалистички, со еден заеднички притисок кај Европската Унија. Но ако се вратиме назад во 2003-та, кога ја имаше Солунската агенда, која тогаш не изгледаше скромна, а сега изгледа многу амбициозна, ние имавме заеднички притисок на лидерите од регионот. Тоа сега не се случува. Се случува мал театар вамо и тамо, ама не се случува сериозен заеднички притисок од државите и од регионот. Е, тоа така е. Кажав ви претходно, вие сте биле ангажирани како експерти тука и во Албанија. Го нема тој дух во регионот за заеднички настап? Јас мислам дека има услови за тоа. Меѓутоа, дека треба малку по-цврсто да се потегне напред. Дека треба лидерите да потегнат напред и тоа на собствена иницијатива од регионот, не чекајќи многу на од Европската Унија. А конкретно за Македонија и Албанија, јас сум убедена дека можностите и за заеднички иницијативи, и за соработка, и за отворање се далеку, далеку поголеми од ова што го работиме сега. Значи, јас многу би сакала да ги видам лидерите на земите заедно во оваа ситуација да истапат, особено имајќи предвид дека ние имаме доста предпазливи реакции официјално и во Албанија, и во Македонија во однос на пакет или не пакет, но да видиме до кога тоа ќе издржи. А која е причината зашто не се случува според вас, ева, по-голема соработка? Затоа што се премногу свртени директно кон ЕУ, а и во различна позиција сме. Сепак политички е различна констелацијата. Значи, таму имаме влада која што веќе торпат добива, трет пат добива мнозинство во парламентот и покрај тоа што не го признаваат опозиционерите. И имаме сепак една специфична, да кажеме, малку по-специфична ситуација. Албанија е свртена со осема запад, Македонија е тука на средината и е под напад постојано. Меѓутоа, сето ова мислам дека треба да биде
поинт повеќе, значи точка повеќе за многу повеќе развивање на соработката, зашто ова долго ќе трае. Значи, многу тешко е да речеш сега дека ќе се реши. Може би има можности, ама особено заради тоа што условите бугарски се поставуваат за целиот тек на преговорите. Не се поставуваат само за почетокот. Добре. А понатаму станува уште покомплицирано. Да, ќе ве прашам токму и за тоа, за нели слонот во собата, или во студиото во случајот, што ќе се случи со односите со Бугарија. Но предлагам кратка пауза. Пропозој Нишко Путје, да дотрекнеме на студио, кур дотлиде ми едеме Петар Арсовскин и цели до нас еле да ни бренди, осе ниште ги имате брендшем, таа зајче чфар динамике ка мес чеверис, ose mes vendeve antare të Bashkimit Evropian, por pas pak. Dhe jemi rikthyer në studio, do të vijojmë programin. Tashmë nëpërmjet Skype-it do të kemi edhe Petar Arsovskin, opinionist. Eve pret da go povërzime Petar, koji ke ne sluša. Gospođa Malinka, ušte jedno prašanje za vas. Rekovte prethodno deka treba regionalno da ima sorabotka, no... Од кога ќе дојдат нашите лидери, премиерот и министрите тука, а веќе има реакции дека ги имаме истите пораки од Брисел, значи ништо ново нема да се случи, ќе можат ли луѓето да ги убедат дека идејата на Европа, така како што беше замислена, уште постои? Па се потешко е. Се потешко и тоа го покажуваат анкетите за најавното мислење, но сега овие конкретно посети беа за да ја исправат штетата. И тоа да речеме, кога сте во ситуација да поправате штета, секогаш останува еден дел од штетата. Значи, може малко да исправите, ама не можете се. Така што со време тој ризик од намалување на довербата ќе се зголеми. Петар Арсовски, исто така едно прашање за вас и фала што сте дел од оваа емисија. Дали има смелост, можеби, во владата, не само тука во регионот и во регионот, но поготово тука, да се каже дека можеби е време да се размисли за други односи со Европска Унија? Ова не значи да се одлепи идејата дека Македонија некогаш ќе биде членка, но сепак, најверојатно, тоа нема да се случи толку брзо колку што сите размислуваа. Па ние не знаеме колку брзо тоа ќе се случи. Има некои индиции дека нема толку брзо регионот да стане дел, односно составен дел од Европската Унија, дека може би ќе се отвори втор колосек или втор круг, како што се зборува. Но имајте предвид дека е таквата теза, таквиот наратив за македонското, албанското, босанското, косовското, српското општество е многу комплициран наратив и многу ризичен. Земите од регионот, особено од Западен Балкан, не се земи статични. Тие се земји кои, ако немаат некаква заедничка цел или некаков напредок кон ЕУ, дури и културолошки, ако сакате, не само обштествено, тие оставени сами на себе, каде се лидат на нас. Така што во таа смисла ризичен и политички и обштествен наратив е да кажете дека Европската Унија не е веќе оној светионик, условно речено, кон кој се стремиме. Така што тој наратив мислам дека владите никогаш нема да го кажат, ниту пак Европската Унија, но треба да ја погледнеме реално, реалноста во очи. Земите од регионот не покажуваат автентична, оригинерен капацитет за структурни реформи кои би не доближиле до стандардите на Европската Унија, доколку европскиот процес не е жив. Така што ние немаме сами по себе таква сила и затоа е важно тој наратив да биде многу прецизно и многу јасно кажан, а сепак да не им наштети на амбициите и на желбите на локалните политичари. Но прашањето која може би природно излегува е дали земјите од регионот, исто така и Северна Македонија, би требало да направи некоја друга стратегија каде што овие структурни реформи да се случат побрзо. Ние знаеме со години ги следиме процесите и како тоа се одвива, но сепак може би од самите држави нема некаква проактивност или иновативност на начинот како тоа да
се случи, за да не бидеме сите заложници на датумот кога би станале членки, но реформите да се направат или промените луѓето да можат да ги видат. Вака ќе бидеме само во еден круг, каде што, еве, како што се цитира и денеска, или како што цитирам, значи има нови изјави, но стари приказни од Европа. Мислам дека нашите земји, вклучително нашата, имаат капацитет за структурни проевропски реформи без процесот на преговори со Европската Унија, само транзитор. Од време на време. Владата овде, владите во другите земји, по некаков неуспех на некаков майлстон во ЕУ, велат сега ќе се свртиме дома и ќе ја донесеме Европа дома. Меѓутоа, тие желби и таа сила е транзиторна, брзо минува. Тоа е во основа наратив од ИНЕД, и не е наратив кој одразува автентичен капацитет и желба за постојни структурни промени. Така што јас мислам сепак дека европскиот пат е тој што е единствен кој е возможен, се разбира. Ние да можевме да ги направиме сите реформи кои беа потребни за преговори со ЕУ, сега немаше да има потреба да преговарам. Односно, ќе беше голем дел од работата завршен. Така што едното без другото не оди. Вие морате вакуумот на амбиција на овие земји да станат дел од Европа, да го оставите жив. Но дали ќе расте евроскептицизмот? Еве сега ќе ве прашам и вас и после и госпоѓа Малинка, кога не е само проблемот со Бугарија, но чувството е дека и другите земји во Европската Унија не сакаа да разговара за проширување. Па заради тоа излегуваат овие прашање дали треба да има други односи, а не дека нема да бидат дел од Европа или од европскиот континент или од европските вредности, но веројатно така како што беше замислено нема да се случи. Па во овој контекст, ако расте евроскептицизмот, што може да се случи? Евроскептицизмот во земјите како што се доближуваат до ЕУ расте од две причини. Кај нас расте затоа што сме во една серија на незгодни настани, почнувајќи од Грција, Франција, Бугарија и така натаму. И тоа сериозно го разнишува кредибилитетот на Европската Унија кај нас дома, затоа што таа не успева да се задржи на своите принципи дека билатералните прашања не треба да бидат дел од преговорите. Например, ако сакате, а Словенија и Хрватска се уште го немаат решено прашањето на Пиринскиот залив, а и двете се во ЕУ. И тоа не им пречеше само кај нас. Тоа се случува како некаков космички или трансцендентален малек. Што е првата причина. А втората причина е што евроскептицизмот се зголемува како што се доближуваат земјите кон ЕУ, затоа што земјите кандидати и земјите кои преговараат сваќаат кои структурни реформи и која политичка цена е необходна за промена на нивното општество по европски стандарди. Во случајот на Македонија, тие две се спојуваат во еден евроскептицизм и тој, да ја укинеме неизвестноста, ќе продолжи да расте. Евроскептицизмот ќе се зголемува, односно ќе се намалува поддршката за ЕУ, што повеќе ЕУ не излегува со јаска предност и јасен наратив за тоа кој и како овој регион може да очекува поддршка од нив за полноправно членство. Доколку е тоа невозможно, односно додека, доколку тоа полноправно членство треба се редефинира во некаков пакет, и за тоа е потребна согласност и од земјите кандидати. Еве за крај, што мислите дека во овој период ќе се случи? Знаеме кои се политичките настани во Бугарија, најверојатно ќе има нова влада, преодна влада. Дали тоа ќе придонесе за можеби решавање до негде на овие прашања и еве надминување на ова препрека, бидејќи како што реков не е само Бугарија, но најбитниот момент тука кај нас се смета дека е односите со Бугарија. За првата меѓувладина конференција единствената пречка е Бугарија во момент. Понатака кога ќе се отворат преговорите, ќе видиме кои се недоследности се и кај нас присутни. Ние нема да успееме да решиме проблемот со Бугарија до јуни, јули или до септември, октомври оваа година. Единствено што можеме да се надеваме дека можеме тие два процеса, билатералните преговори за отворените прашања со Бугарија, процесот за проширување, односно преговорите со ЕУ, да ги одвоиме. Така како што направија Словенија и Хрватска, а тоа најмногу ќе зависи од односот на другите 26 земји членки и на Соединените Американски држави кон едната земја членка која ја спречува првата меѓувладина конференција. Ние тука немаме што многу да направиме, можеме да ги повториме нашите ставови, на меѓународната заедница е да одлучи дали овие принципи ќе ги поддржи во овој случај или ќе ја дозволи на Бугарија да ги прекрши.
Добро, Петар, ти благодарам многу. Еве, ќе продолжиме во овој контекст со Малинка Ристевска-Јорданова, нашиот експерт, нели, за овие односи, но што мислите дека во овој однос ќе се случи со Бугарија сега? Еве, и пред емисијата и пред малку разговаравме дека може би таму ќе има политичка промена на некаква политичка структура, барем техничка, но дали ова ќе влијае? И ова прашање е битно, бидејќи вие нели сте ги следеле и другите односи, еве како и Петар што спомна, или сличните случаеви, да, во Европската унија. Да. Техничка влада. Да, мали се очекувањата да има нешто да се случи во јуни, меѓутоа ако продолжите така ќе има таму и председателски избори во октомври, ноември, па така ќе биде стално зависно од некои избори, па други избори, па Франција и така натаму. И крај нема, но веројатно дипломатите, особено сега што имаме нова констелација во САД, ќе се обидат и со други притисоци, не овие стерилни од Европска унија, да искористат некои прозорчиња. Но тогаш се оние поинакви решенија кога одат со притисок. Инаку во Европската унија сама не се ни употребува зборот притисок кон Бугарија, бидејќи е земја членка. Но реално мали се шансите за тоа во јуни. А дека ќе се следи понатаму, ќе се следи дека може да има изненадување, може. Но еве се зборува ова одвојување на процесите. Се спомнува случајот еве и пред малце Хрватска и Словенија. Според тоа што беше кажано до пред некое време од бугарска страна, тоа изгледаше невозможно. Би можело ли такво нешто да има? Па со досегашните ставови на Бугарија тешко, бидејќи нивната цела стратегија е поврзување на преговорите со нивните барања. И тие ги секвенционираат барањата. Значи не е веднаш да се решат, туку за отворање преговори. Ова за прва, ова за втора, ова, се до крајот. Е сега секако дека тука може да има решение на крајот на криштата, што може да се врзат со крајот на преговорите, односно со моментот на членство, наместо со почетокот. И така натаму, но тоа се опции за разговарање кога ќе има волја за разговарање и услови за разговарање од бугарска страна и секако со, да речеме, конструктивно учество на странските партнери. И големото прашање, нели, што секако се повторува, ако имаме ваква ситуација да процесот на интеграција се удоговлекува, што треба да направат властите? Дека не треба да се откаже од идејата на Европска унија, тоа е очигледно, сите го кажуваат, но сепак што треба да се направи и од експортски ниво, но и од политичко ниво. Јас тука ќе се обидам сепак малку динамика да внесам и да не се согласам со Петер дека без нив ние ништо не правиме. Ако не сме сами способни нешто да направиме, никаква држава членка нема да можеме бидеме способни да направиме. Бидејќи еве се покажува од новите држави членки, одржави се само оние реформи кои што ги прифаќаат политичките субјекти и граѓаните. Другите реформи не се одржливи на подолг рок и точно тоа им прави проблеми. Значи, ние мора сами да градиме таков капацитет, секако со поддршка на партнерите и јас сум убедена дека без наше сериозен придонес во тој процес, односно без наша стратегија, дека не е можна реформа. Она за што постои проблем во ваквиот процес, особено со новата методологија, со поставување на политичките критериуми напред, со политизација на процесот и изголемена улога на држави членки, ќе ви се случи рециклажа на реформи. И така наречена индустрија на технички, демократски реформи, и ќе повторуваме работи што сме ги правеле пред 20 години, ако сами не успееме. Значи, или ќе не биде, или не бива, или не бива. Јас сум убедена дека може да не биде. И тука подедна посносат сите. Но администрацијата ова да го направи, најдиректно прашање, бидејќи ги познават. Често викам, има потенцијал, некогаш ше прашање капацитетот. Мислам дека има, особено за техничките, за техничките прашања. Многу пати сум повторила дека од аспект на европските прашања,
многу колеги се останат и таму кои што имаат и знаење и искуство. Меѓутоа тука не е прашање само да имате капацитет вие за европските прашања. Значи целиот процес на создавање, креирање политики вие врзан. Ако вие предлагате закони и ги ставате утре на дневен ред, тоа не е капацитет. Значи тоа не можете да ги освоите, да имате посебно капацитет за европски прашања, а да паѓате во капацитетот за создавање и имплементација на политиките. И токму ова прашање може би и за краје, а и Петар го спомна предходно, ако на земјите од Балканот, на Северна Македонија, му се одземе идејата на Европа, на Европска Унија, тогаш прашањето е дали ке политичките структури, администрацијата, дали ке го имаат еланот, дали ке го имаат мотивот да ги направат сите овие реформи, знаејќи дека може би ова ке трае многу долго. И во овој период може би такво нешто или таков вакуум имаше, па заради тоа се случуваат многу работи во обштеството. Што правиме понатаму? Кај да го најдеме тој елан за да се продолжи? Значи, сега ќе го кажам на избор што не го потреби. Треба да бидеме по-кул за тие работи. Да, наша определба е Европска Унија. Да, ние сакаме реформи. Ама на една администрација не и треба елан за да работи и да функционира. Значи, државата мора да функционира. Ке се има избори, ке се има легитими влади, администрацијата мора да функционира. И за мене е поголемо прашање да се департизира таа администрација, конечно да се направи пробив на таа страна, и се да функционира така како што треба, затоа што треба се задоволат потребите на граѓаните. Со самото тоа ќе биде многу поголем капацитетот и да бидете членка на Дали може, еве, за крај, дали во овој контекст може да има идеи некоја земја членка понова што била во Европска Унија да биде повеќе инволвирана во овие наши држави, па нивниот пример да се следи? Бидејќи идејата и менталитетот и перцепцијата е тука, ако никој не стои над глава со таа Европа, нели, за да се оди напред, може би ништо нема да се случи. Па еве не стои над глава. Еве не стои над глава на 20 години. И сега сме во критичната ситуација. Значи, конечно, треба да се каже да, ние сме европска држава, ние сакаме во Европска Унија, ама мора сами да го смислим и да го најдете патот, да го најдеме патот во соработка со нив. Добро. Иако е малце подолг, барем... Ама тој секако е долг. Да. Значи, ние единствен начин да го скратиме е со нашите собствени капацитети. Никој нема да дојде од страна и да ни ја подари Европската Унија или да ги направи реформите. Може би ќе ни даде милион идеи, може ги рециклираме сите проекти што до сега сме ги направиле, ама ако сами него зајакнеме капацитетот, ништо нема да ни помогна. Добро. Ви благодарам многу. Со овие зборови ќе завршиме. Малинка Ристевска-Јорданова, пак Махенрад Петар Арсовски, сигурист опинионист, ве на филмите програмит Джерачина Тухина, и цела на да пас сюрен е асај се чфарн дос бренда Брукселит. Програми дуќин до дви сериши јавен че вијен, дери атере, миру павши.